почитувани сограѓани, почитувани медиуми. Неспособноста на локалната власт во нашиот град се покажа на сметка на вработените во јавното претпријатие за просторно-урбанистички планови. Дали ова јавно претпријатие остана официјално без одговорно лице директор и дали мандатот на досегашниот в.д. директор Илија Ивановски заврши со последниот работен ден на 19.2.2021 година? Дали претпријатието има нов в.д. директор? Во кое својство досегашниот директор, ако му изминат мандатот, сѐ уште седи на директорската фотеља и издава наредби и задачи? Дали во јавното претпријатие постои некој кој е задолжен за средување на документација за вработување, приложување пријава, одјава до Агенцијата за вработување и дали досегашниот в.д. директор е одјавен? Дали е нормално околу стотина вработени да останат без нивната плата, без средства за преживување во ова тешко време на пандемија? Зошто Општина Прилеп сѐ уште нема распишано оглас за избор на директор во јавното претпријатие? Што станува со платите на вработените од почетокот на 2021 година до сега? Дали од понеделник, 1.3.2021 година, ќе останат и без здравствено осигурување во ова кризно време? Ова се прашања на кои јавноста заслужува одговор. По смена на власта на локално ниво, граѓаните ќе добијат целосно транспарентни и функционални институции, какви што заслужуваат Прилеп и Прилепчани. Ви благодарам.